Булеварот Теодосиј Паунов во Кочани ќе биде реконструиран, сообраќајот ќе биде побезбеден, пешаците посигурни, а градот со поубав изглед, објасни премиерот Христијан Мицковски на социјалните мрежи. Вредноста на проектот е околу 1,5 милиони евра. Со имплементацијата на овој проект, граѓаните на Кочани ќе добијат модерна сообраќајна артерија која ќе ги зголеми безбедноста и комфорот во сообраќајот, ќе го подигне капацитетот на булеварот и ќе овозможи подобра сообраќајна сигнализација. Пешаците ќе добијат посигурни услови за движење, а деловните и комерцијалните активности ќе бидат поттикнати со новиот урбан изглед. Реконструкцијата ќе придонесе за економски развој на локалната заедница. Напиша Мицковски. Реализацијата на проектот се очекува да заврши во рок од 2 години. Постапката во однос на изведба е завршена. Во моментот започнуваат градежните активности за поставување на атмосферската канализација. Откако ќе се постави атмосферската канализација, очекуваме веднаш потоа да почнат и активностите за асфалтирање и реконструкцијата на источниот булевар и се надеваме во предвидениот рок, како што ни е за 2 години, да имаме веќе модерен, нов и убав пристап на Кочани од источната страна. Освен булеварот Теодосиј Паунов, пред Кочани се и други проекти.